Добар ден. Ајде, чмаде. Тука покрај бреговите на Шемница, па би седел и до утро до темница. Би седел и до зори повторно тука, брат, да се твори, има добра атмосфера, има клима, нема врева, брат, сето тука. Брате, мирно, сега сакам да го напишам и стихов што го посвети за ова. Сега Кичо ќе ни представи кај сме, шо сме, кај име, шо име, шо правиме. Вака, се наоѓаме на по околу 1200 метри. Ама не лажи. На планината Баба. Под нас расположено е селото Маловиште. Ние седиме и овде, брате, многу ни е јако. Тука сум со брате, тука во колата, тој ме снима повторно, бе, брате, сакаш на клупа да пијам, таму да пијам кафе, но немавме ни вода, му побарав на човекот, тој ми рече, брате, молам, извини, но ќе ти дадам, сега имам уште малку, јас му реков, не ми давај, зашто Битола сум мангуп. Повеќе видовме коњи, кучиња отколку луѓе, но имаше неколку мештани кои не поздравија и сите тргнаа да си ја бркаат својата работа, кој да ги полева своите коњи, кој да ги допира грмушките без никаква причина. А овде, брат, сега не сум никој и то ништо. И сега повторно, бе, брат, од запад одиме кон исток и назад се враќаме до Кажани. И повторно, бе, брат, ние не сме излажани дека од горе таму било некаде блиску. Ха, му реков, брат, не биди многу блиско било. Знаеш дека таков ми е стилот, јас да лажам, да се качувам до горе и да се тажам дека многу ни е високо, бе, брат, ми се крева притисокот, сега цела цигара, брат, ми замина фира, бе, брате, дај да паузираме, после ќе рецитирам. На околу 4 километри од селото Маловиште можеме да го видиме и селото Кажани, кое е попатно село ако доаѓате од Битола за Маловиште, и ќе ве пресретнат исто така кажанските деца кои срдечно ќе ве поздрават. А што кажале тие? Тие биле откажани, некој ги откажал. Над нас, каде што јас и мојот камерман се упативме, е манастирот Свети Спас, кој се наоѓа на околу 2 часа пешачење под правиот пат, каде што е бележан од селото Маловиште, а доколку некој ве натера и ве излажи по некој друг пат да одите, може да фатат и многу часа и да не го знаете патот за како да се вратите. Колкава горе има угорница и повторно, бе, брате, нозеве ми се за болница. Зашто повеќе кога не ми одат, ќе седнам на седиште, ќе почнат да ме болат, зашто премногу јас одам, сакам да седнам на клупа, сега повторно го пијам кафето, цигара пушам тука. Во Маловиште многу убаво село, тука премногу е јако, јас за тоа ќе напишам дело. А Саланец и Брич исто е? Првото е основно значење, второто е преносно. Ајде, бе, да одиме. А на нотар се пренесува? Ка се регистрира. А ова е Кичо, иначе.